Почитувани медиуми, добар ден на уште една пресконференција во Стопанската комора на Северна Македонија. Темата на денешната пресконференција е: Стопанска комора создава посебен идентитет за македонските производи и услуги. За таа цел на пресконференцијата ќе говори магистер Анета Трајковска, потпретседател на Стопанската комора. Повелете, Анета. Почитувани медиуми, добродојдовте и од мене на денешната пресконференција. Денес, на само неколку дена пред одбележувањето на 100 години коморско организирање во нашата држава, ги претставуваме сертификатните марки „Македонски екстра квалитет“ и „Традиционален македонски квалитет“, кои што Стопанската комора на Северна Македонија ги воспоставува исклучиво на барање на компаниите членки. Имено комората со особено внимание во континуитет ги следи потребите на компаниите членки, тргнувајќи од нивните барања и потреби, а имајќи ја в предвид нашата улога и улогата на коморите воопшто во градењето на економските политики во една национална економија, со нејзините иницијативи, ставови, експертизи, потврди и мислења, се широко респектирани институции од сите чинители во една национална економија. Согласно ова е проценето дека издавањето и отпочнувањето на воспоставувањето на една ваква сертификатна марка ќе има значително влијание и голем придонес во промоцијата и додадената вредност на македонските производи и услуги на странските пазари, но меѓутоа и на домашниот пазар. Воспоставувајќи ги овие сертификатни марки, а имајќи го в предвид, еве, и ликот на овој флаер кој што има форма на куќа или на дом, упатуваме на две пораки кои што произлегува од нашата институција. Стопанската комора, како куќа на бизнисот, стара еден век, е во функција на својата задача, цели и визија и, воспоставувајќи ги овие две сертификатни марки, дава директна поддршка на производителите на домашни производи и услуги, давајќи и гарантирајќи домашно потекло и квалитет. Второ, со воспоставувањето на двете сертификатни марки се дава придонес во одржувањето и зголемувањето на домашното производство, односно на нашиот дом, создавајќи посебен идентитет на македонските производи и услуги на странските пазари, но и на домашниот пазар. Целта со воспоставувањето на овие сертификатни марки е промоција на македонските производи и услуги, промоција на македонските компании, поддршка во зголемување на нивната конкурентност, на нивната профитабилност, но исто така и промоција на нашата држава во странство, поттикнување на развојот на домашното производство, развојот на неговиот квалитет, креативност и иновативност. Во постапката на издавање на овие сертификатни марки се вклучени транспарентни и на експертска основа поставени критериуми во доделувањето на нивното право за користење, но постојат и строго утврдени правила и процедури, а во процесот на проверка се вклучени експерти од различни области, како што се од областа на квалитетот, од областа на потеклото, дизајнот, маркетингот, од областа на исполнување на одредени стандарди. Како се користи оваа сертификатна марка? Значи, може да се користи исклучиво за производот или услугата за кого е наменета или за кого е издадено правото за користење. Таа може да се аплицира на самата амбалажа, може да се користи на веб страната на компанијата за производот или услугата за кое што е издадена, на разни промотивни материјали. Истата ќе има сертификатна марка покрај издадената колор форма, ќе има и во црно-бела варијанта за да одговара на сите видови на амбалажи кај производителите. Но меѓутоа истата преку ќе има и поседува и QR код кој што ќе води директно на веб страната на Стопанската комора на Македонија како издавач, каде што би се проверила валидноста и важноста на овој сертификат. Ќе има посебен линк кој што ќе води до каталог на производи од GS1 Македонија, кој што го регистрира како издавач на глобалниот трговски број, баркодот, каде што ќе може да се проверат карактеристиките на производот. Кој може да стане носител на оваа сертификатна марка? Значи, може да биде само производ или услуга кој што има висок квалитет и е произведен во Република Северна Македонија и низ постапка на документирани и релевантни податоци ќе бидат проверени неопходните предуслови и својства. Производот, односно услугата, Мора да има доминантно учество на македонски труд и материјали од најмалку 60 проценти. Производот треба да се карактеризира со добра функционалност, употребливост, современ дизајн, издржливост, да биде изработен од материјали со екстра квалитет, на пазарот треба да е присутен најмалку една година, а додека станува збор за производи кои, за баратели кои што бараат да се аплицира за традиционален македонски квалитет сертификатна марка, потребен е производот да се произведе според традиционална рецептура или традиционална постапка на производство. Како што напоменав, сертификацијата е отпочната на барање на компаниите, пред се на извозните компании, и они точно знаат да ја препознаат важноста на и значењето на оваа сертификатна марка и што значи таа. Односно, истата дава поддршка на нивниот основен бренд, на производот или услугата, во однос на квалитетот, потеклото и традицијата, го разликува од конкуренцијата, потоа влијае на изборот кај купувачите или лојалноста кај купувачите, ја зголемува конкурентноста и додадената вредност и привлекува внимание на производот и услугата. Ние ќе продолжиме да ги следиме потребите на компаниите и да бидеме во нивна функција, посебно во овие исклучителни тешки услови на стопанисување, бидејќи единствени се тие кои што ја создаваат додадената вредност во една економија и без економија не можеме да одиме напред. На крај очекуваме во овој процес да се вклучат и големите трговски ланци, да дадат соодветна поддршка во делот на промоцијата на овие производи кои што ќе ја поседуваат оваа сертификатна марка, но и ги повикуваме да се вклучат заедно со нас и да ја препознаат важноста и значењето. Јас, ако имате некои дополнителни прашања, ви стојам на располагање. Очекуваме овој проект и овие сертификатни марки да бидат навистина во функција на своето воспоставување и комората преку сите свои вмрежувања и така натака ќе овозможи промоција на нашите производи и присуство на оваа сертификатна марка да биде препознаена и на странските пазари, односно целта и идејата е нивна препознатливост пред се на странските пазари.